Почитувани претставници на медиумите, сакам на сите граѓани на Република Македонија да им се заблагодарам за мирниот, достоинствен и демократски избирачки ден. Во името на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија изразувам задоволство затоа што се гласаше слободно и без притисоци. Очекуваме сите учесници на изборите, без разлика на изборниот резултат, со своето однесување да придонесат да се задржи фер и демократската атмосфера и на крајот на избирачкиот процес. Убеден сум дека резултатите ќе ја потврдат одлуката на граѓаните за сериозни промени во земјата кои водат кон живот во Македонија. Вечерва победува Република Македонија и нејзините граѓани. Благодарам. Доколку има прашања, повелете. Дали веќе имате некакви прелиминарни информации од општинските партиски штабови за некаква предност во општините? Сѐ уште не, информациите сукцесивно достасуваат до нашиот Централен изборен штаб. Кога што ќе ги имаме првите пресеци, ќе излегуваме благовремено да ве информираме. Повелете. Денеска имаше најава од лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски дека преку судебната система за низа неправилности кои што биле во кампањата. Како го коментирате ова со оглед тоа што се појави и некои шпекулации дека можеби нема да има? Република Македонија после една деценија имаше навистина слободни, фер и регуларни избори. Имаше фер и регуларен изборен процес, имаше демократски избирачки ден. Ако Никола Груевски, ВМРО-ДПМНЕ имале било какви индиции досега, требале да ги соопштат, а за нивната евентуална одлука дали ќе ги признаат или не изборите, оставаме на нив.